الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نوتش ناسبرتي جمعة. وحديث كدبر الله هو يتبرتني محمد صلى الله عليه وسلم ركو. أكثر علي من الصلاة ليلة الجمعة ويوم الجمعة. فمن صلى علي واحدة صلى الله عليه بها عشرة. Многу и често донесувајте салават на мене во ноќта на джума и во денот на джума. Кој ќе донесе на мене еден салават, Аллах Азе во Джелле ќе донесе на него 10 салавати. Салават, драги браќа, значи да донесуваме салавати на него во форма на Аллахуме салли аля Мухаммед ва аля али Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем. Тоа е молба наша до Аллах Азе во Джеле за пејгамберот. Ако ние донесеме салават на него, тогаш Аллах Азе во Джеле не фали кај него за нас. Па да ја разобавиме ноќта и да го разобавиме утрешниот ден со многу донесување салават нашиот пејгамбер Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем.